Ви посакувам добра вечер од студиото на Телевизија Плюс. Го следите дневникот да ги видиме најпрвин кратките најави. Почна штедењето во предпријатијата и установите. Розита Благоевиќ гостин во став. Премиера на театарската представа Ковачи. Исклучување на светилките и клима уредите се дел од мерките кои што веќе започнаа да се применуваат во дел од јавните предпријатија и установи. Предпријатијата во Страфје исчекуваат новата сметка за електрична енергија. Повеќе детали од прилогот што следува. Почна примената на мерките за штедење во дел од јавните предпријатија, компаниите, бизнис секторот. Дел по сугестија на надлежните, други пак на своја иницијатива започнаа да ги исклучуваат светилките и клима уредите. Предпријатијата во Страпја исчекуваат новата сметка за електрична енергија. Проблемот го делат, речиси, сите јавни предпријатија. Загрижано велат дека состојбата е алармантна и веќе може да влијае врз квалитетот на услугите. Од чистото зеленило кој одлучија да го затворат отворениот градски базен, вела дека струјата во овој момент е покачена 5 пати повеќе во споредба со предходно. Јавното предпријатие, најголем дел од електрична енергија што ја троши, на отворениот и на затворениот градски базен, бидејќи таму работат пумпи кои што ја филтрираат вода и на отворениот и на затворениот градски базен. Она во администрација електрична енергија што е потрошена не е во значителен износ, 2/3 дури од сметките се однесуваат на затворениот и отворениот градски базен, меѓутоа секако енормно висока оваа сметка и не знам како понатаму ќе се справува јавното предпријатие, особено имајќи го предвид и фактот што јавното предпријатие како основен енергент кој што го користи за работа, за изнесување и управување со отпадот во градот е нафтата, односно горивото, и во моментот цената е двојно некаде покачена од пред година дена, исто така представува сериозен проблем. Исто така како проблем се јавува како енергент си гасот, кој што според последните известувања ќе изнесува за месец септември 150 денари. Последната сметка за јули изнесувала околу 1 000 000 денари. Лани, за исто потрошени киловати, платиле околу 200 000 денари. Директорот Стојчевски нагласува, соочени сме со сериозен предизвик, а грената сезона се уште не е ниту почната. Ние не можеме да исклучиме мотори за прочистување на вода, не може да исклучиме машини за работа во машинобраварската служба, не можеме да исклучиме некои дополнителни работи за третирање на отпад кои што ги имаме на самата депонија и оние услови што ги користиме. Меѓутоа, се тоа што е дополнително и пропратно, секако дека ќе се обидеме да заштедиме и ќе направиме напори да го запазиме тој процент од 15% заштедење. Кумановските предпријатија преку Сдруженијето АТКОМ доставиле барања за подршка до владата за надменување на состојбата. Се уште не добиле никаков одговор. Ние уште пред 3 месеци започнахме активност преку АТКОМ, кога започна првично зголемување на цените на енергенсите, интервениравме со конкретни предлог мерки како би се олеснала работата на јавните предпријатија. Меѓутоа, до сега немаме конкретен одговор назад од владата. На последната седница на АТКОМ исто така излеговме со конкретни мерки и побаравме дополнителна средба со надлежно министерство за да поразговараме за овие проблеми, бидејќи лошо ќе биде доколку јавните предпријатија не бидат во можност да ја пружат услугата кон граѓаните. И кумановци кои што ги прашавме велат дека се загрижени од новите сметки. Не знам како да ти кажу дека како е овој работа, скупо на све. Немамо што, не може да живимо ми овако. Верувате дека не може. Ако да не стравуваме, бе, како па тоа е опасна работа. Гледаш што се прави, плати не и пока чуе пензија, не, а друга све се качуе. Срамота. Надлежните препорачуваат на одредени мерки за штедење, колку знаеме како граѓани да... Кој ќе ги штедиме, не може да штедиш, кога све е уклучено, што ќе штедиш? Од кој да штедиш понапред? Што ја платам 800 денара струја. И не ме страх. Така. Но сепак се укажува дека ќе бидат и тие покачени за домаќинствата и се препорачуваат мерки за штедење. Колку да покачат, ние не можеме ништо тоа. Така ли е? Они што зацртале тоа ќе си биде. А иначе ние може народот само да си каже овака, онака, оно, ништо. Стравуваме како да не стравуваме. Пошто нема пензија мале, работа нема, деца нема која те помоја, ми двојица стави с бабо. Се препорачуваат мерки за штедење? Ма по што ќе штедиш? Нема више што да штедиш. Ми штедиме и пред тоа сме штедили, не? Поскопење е пуно.
te đubre ovo ono struja sve se pokačuva. Ja sam penzioner, skromna nije penzija. Ама сега што да правиш, што мора тоа е, нема друга чара. Да, надлежните апелираат на мерки за штедење, ќе се научиме ли овој период? А, што ќе штедеме, кој има повеќе може да штеде? Ние пензионери немаме големи пензии. И ги исклучуваме ли апаратите кои што се необходни овој период? Па, сакамо, не ќе мора, мора да штедиме на некој начин. Ето, место струја, плин или нешто така да користимо кафе, мислим, кад правиш или ручек на овие плински воци, ќе бидеме принудени, тоа е. Од Обштина Куманово за сега нема најави за одредени рестриктивни мерки за заштеда. Локалниот економско-социјален совет организираше неколку средби со компании и бизнис заедницата, но и со представници на училиштата, градинките и други јавни установи, на кои можеа да слушнат за предобивките од поставување на фотоволтаици. Обштината веќе набави, а наскоро треба да бидат поставени фотоволтаици на три средни училишта, за што се одвоени речиси 3 милиони денари. По иницијатива на Локален економско-социјален совет при Обштина Куманово, а во врска со доставени барања од производителите на местната индустрија во Куманово до владата, денеска градоначалникот на Обштина Куманово Максим Димитриевски се сретна со вице-премиерот задолжен за економски прашања и инвестиции Фатмир Битики и представниците на местната индустрија во Куманово. Димитриевски информираше дека на средбата било дискутирано за проблемот со немање на суровина за производство, која доаѓа од другите земји и за која се укинати квотите за увоз на свинско месо. Тој исто така посочи дека околу една третина од местната индустрија во државата е во Куманово. На конструктивната средба на вице-премиерот Битики му беа презентирани проблемите со кои се соочуваат кумановските производители на месо, на која беше дадено ветување дека ќе се направат напори со вистински заложби за решавање на постоечки препреки со цел да може непречено да продолжи производствениот процес на месната индустрија, рече Димитриевски. Директорката на Управата за развој и унапредување на образованието и јазиците на заедниците, магистар Розита Благоевиќ, гостува во емисијата Став. Таа ќе зборува за образованието на заедниците со акцент на српската заедница, ќе се осврне на предизвиците во основното и средното образование, но и ќе даде предлози за подобрување на состојбата. Има известни напредок у развој образования заедница, кои, значи, ево, изборни предмет, учебници, превод, учебника и тако далје. Али моје мишење да то још није сасвим доволно. Недостају, као што сам казала, обуке за наставнике, кои изводе наставу на српски, на српском језику, како би могли, значи, да допринесу за квалитетнија образование свих ученика. Недостају наставни програми за средњу школу, то нисам казала, значи имамо проблем, нема наставни програм за прву годину и за другу сада средња школа и гимназија, Гоце Делчев, лектија и такође нема за средње школе, што ми даје за право да кажем да ние само омогучити ученицама да прате наставу на свом матерњом језику, веќе треба им обезбедити и квалитетно образование. 63-годишен жител на Куманово вчера во Кумановската полиција пријавил дека бил измамен од едно лице за сума од 12.200 денари, информира секторот за внатрешни работи Куманово. Според пријавеното, додека продавал на својата тезга на градскиот зелен пазар во Куманово, лицето побарало од него да купи производи, но му кажало дека има само евра. Како што е пријавано, откако тој му дал денари, лицето не му ги дало еврата и ја искористило гужвата и побегнало. Се преземаат мерки за расчистување на случајот. Утре вечер со почеток во 20 часот во Центарот за култура, кумановци ќе имат можност да ја проследат премиерната изведба на комедијата «Ковачи» на Кумановскиот театар. Представата е според текст на Алек Попов, а во режија на Дејан Дамјановски.
Представата Ковачи на Театар Куманово според текст на Алек Попов, а во режија на Дејан Дамјановски, премиерно ќе биде изведена утре вечер во Центарот за култура Трајко Прокупиев. Ова ќе биде прва изведба на драма на Попов на македонска театарска сцена, а тој е еден од најплодните и најпреведуваните автори во регионов. Режисерот Дамјановски потенцира дека основната тема со која се занимава представата е среќата и што таа значи во денешната медиумска и глобална цивилизација. Што е вистинска среќа? Она што се представува на социјалните медиуми или она што човекот на вистина го чувствува? Според него, станува збор за една прилично абсурдна комедија, а самиот заплет е многу интересен. Дамјановски е режисер на повеќе од 30 театарски представи и различни проекти од областта на театарот во Македонија и надвор од неа. Автор е на неколку драматизации и адаптации на прозни дела за сцена. Ова е предпоследна представа од годишната програма на Театар Куманово и Центар за култура Ковачи по текстот Алек Попов во режија на Дејан Дамјановски. Подготовките започнаа пред 2 месеци, веќе сме при крајот, во сабота очекуваме премиерата. Станува збор за една интересна, нели, во традицијата на таа современа бугарска драматургија. Станува збор за една прилично абсурдна комедија, мислам самиот заплет е многу интересен. Дејството се случува во Германија, во едно мало градче, Оснабрик, мало по германски стандарди, кое што е постоечко градче и кое што наводно според авторот е прогласено за најсрекниот град во Германија, тоа не е точно, тоа е фикција. А од тука натаму има еден заплет кој што не би го откривал тука, кој што потоа влијае на животите на сите тие жители на тоа мало градче и им го превртува тој еден среќен и, како да кажам, и идиличен живот, да не речам рајски живот, и им го превртува наобратно. Актерот Антонио Димитриевски го игра ликот на Долф, кој е представник на германското општество, а негова супруга во представата е Хајде, односно Кети Дончевска Илич. Темата со која што се занимаваме е доста, како да кажам, актуелна моментално и актуелна веќе некое време во таа битка на цивилизации на источен, на западен, на вредности кои што се наметнуваат, нели, како вредности за човечеството да иде напред и да граби кон нели, нов прогрес за подобро утре, за подобро, и сето тоа, нели, со во судир на две култури, на борбата на малиот човек, на малите народи, со кои што се обично безгласни букви, никој не ги, нели, многу прашува. Оно што е важно за мене е дека во Театар Куманово низ годините наназад се случувало да имаме ние представи кои што публиката ги гледала по 4 до 5 пати. Еден изгледач. Јас сум уверена дека ова е тој тип на представа која што Театар Куманово во овој момент ја има, на која што публиката сигурна сум дека ќе се навраќа повеќе одеднаш. Улогата на протестантски поп во Ковачи ја игра Горан Илич, а Жарко Јовановиќ во представата игра два лика. Скоро сите ние тоа го чувствуваме, тој судир помеѓу Западот и Истокот, судирот помеѓу посебното и глобалното, и нашата немоќ тоа да го, на некој начин да го пренебрегнеме. Бидејќи сите ние, колку и да се трудиме да сочуваме некакви наши морални вредности, некакви наша дел од нашата култура која е ова, сепак сме соочени со тоа богато материјално, да кажам, западно општество кое на некој начин не дроби. И се ова е едно наше, да кажам, една мала одмаза за тоа како ние гледаме на тој западен свет преку ова представа, преку овој текст на Алек Попов. Играм два лика. Го играм водителот, водител на едно реално шоу, а всушност самата таа ситуација дека се ставени во едно реално шоу многу добро отсликува модерната слика, затоа што сите тие реални шоуа се дел на модерното време. И тоа е многу забавно, затоа што ликовите се искарикирани. И вториот лик кој што го играм е младиот син Бруно, 27 години, и повторно е слика на еден млад човек од европската цивилизација
кој што е представен како некој млад човек кој што не работи ништо, безделничи, и пак можеме да видиме која е таа негова вредност. Целосната актерска екипа ја сочинуваат Антонио Димитриевски, Кети Дончевска Илиќ, Горан Илиќ, Нина Максимова, Жарко Јовановиќ, Давид Илиќ и Марко Трајковиќ. Премиерата започнува во 20 часот. 27-годишно лице е приведено во Кумановската полиција бидејќи предходно физички ја нападнало својата сопруга и незината пријателка, информира СВР Куманово. Лицето, ММ, било приведено синоќа во 23:30. По целосно документирање на случајот против него ќе следува соодветна пријава. Љубителите на ликовната уметност вчера вечер имаа можност да присуствуваат на отворањето на изложбата на слики од Майкл Клос во Центарот за култура Трајко Прокопиев. Станува збор за продукција од 25 слики изработени во рамките на проектот «Сликарството на патот на хуманоста». Изложбата ќе биде поставена до 14. септември. Во изложбениот салон на Центарот за култура Трајко Прокопиев вчера вечер беше отворена изложба на слики на авторот Майкл Клос, канадски уметник со македонски корени. Присутните имаа можност да ја видат најновата продукција од овој автор, 25 слики работени во рамките на повеќе годишниот проект «Сликарството на патот на хуманоста». Предпоставувам дека проценил дека човечките чувства најдобро може да се прикажат со поврзување на човечкото лице, така да тоа стилизирано човечко лице е и на некој начин она што Майк го истражува и оди кон тоа да на своето сликарство даде една филозофска нота. Па така можеме да видиме дека во главном неговите решенија на ова тема се стилизирани лица кои се дадени во една, ако така можам да кажам, геометриска форма, каде што Майк боята ја користи како цртеж, а делејќи ги лицата на повеќе парцели, повеќе сегменти, се обидува да даде и едно, ако може така да кажам, психичко интерпретација на самиот лик, кој го представува. Майкл Клос е роден во Торонто, а дипломирал сликарство во Канада. Реализирал стотина изложби, а голем дел од нив се во рамките на проектот «Сликарството на патот на хуманоста», кој што Клос континуирано го реализира со неговата сопруга Менка, историчар на уметност и кустос. Тука би навел секако 130 негови самостојни изложби кои ги има направено во 20 земји во целиот свет, значи Соломонски острови, Франција, Германија, Италија, Хрватска, Словенија и многу други. Значи еден автор кој што своето творештво можеме да кажеме го представува во интернационални рамки. Она што исто така го карактеризира овој автор е и секако неговата повеќе образност кога се работи за визуелните уметности, значи неговото учество во филмот, во телевизијата и во театарот. Пометвам еден македонец кој беше на во Сколје пред 100 години. Името Фото Томев. И тој беше од гејцкиот дел близо Лерин, значи Флорина. И добие во Канада има Governor General. И тој добие медал од вој репрезентатив на тоа време. Тоа многу добар човек, многу добар сликар, беше фотограф на најлошо време, депрешен тамо. И сите знае за човекот. Изложбата во Куманово ќе биде поставена до 14. септември.
Матичните лекари најавуваат тридневен протест следната седмица. Од понеделник лекарите ќе бидат на своите работни места, но нема да издаваат рецепти и нема да закажуваат прегледи кај специјалисти. Приватните лекари бараат зголемување на капитацискиот бод, електронско здравство по високи буџети за специјалисти и за амбулантите во руралните средини, како и решавање на проблемите при преземање на пациентите на пензионираните лекари. Од Министерството за здравство велат дека работат на изнаоѓање на решение. Во приватната здравствена заштита има околу 1500 лекари. На иницијатива на група ентузијасти, поранешни ракометари и спортски работници, в понеделник на спортското игралиште кај Соколана ќе се организира ревијален натпревар во ракомет во чест на ракометната легенда на Куманово Чедомир Трајановиќ. Ревијалната средба ќе започне во 19 часот, информираат организаторите. Станува збор за една голема ракометна величина и легенда на град Куманово. Се работи за Чедомир Трајановиќ, за жал поминат, кој остави големи траги во Куманово на младите генерации, како се игра ракомет, како се негова ракомет и како да се спортува. Има за Чедо многу да се зборува. Тој во млади години почна да игра ракомет во дом на армија на Југословенска народна армија горе Кајчик. Екипата се викаше Младост, после премина како спонзор беше ФЗЦ, екипата се викаше Металец. 65-та, 66-та, 67-та година тој замина во Борец од Тито Велес, кој тоа време таа екипа се надправуваше во силна југословенска ракометна лига. Се надправува со Борец Бело, Борец Банја Лука, Партизан Беловар, Партизан Црвена Звезда, Олимпија, Љубљана, Раднички Ниш и други. По враќањето од Велес, тој се приклучува на екипата на Куманово и како играч, а известно време како тренер. Имаше периоди кога беше само играч, па после имаше периоди кога беше и како тренер. Тој на пат изведе, на ракометен пат изведе многу генерации. Има многу да се зборува за него. Тој е стварно една легенда ракометна која заслужува со една ревијална средба која ќе се одржи во понеделник и се надеваме од следната година да биде традиционален ракометен турнир. Во тој одбор се собравме ентузијасти, поранешни ракометари, спортски работници, Стојмир Саневски, Томислав Величковски, Момчило Илиевски, Александар Ефремовски, Милановски и други. И се надеваме дека ова ќе стане традиција. И користам прилика во овој момент ги повикувам граѓаните на Куманово, особено љубители на ракометот, на ракометниот спорт, да дојдат во понеделник во 19 часот на игралиштето во Соколана. Во продолжение следува краток преглед и на вестите од Македонија. Министерот за образование и наука Јетон Шакири повтори дека останува на ставот настава со физичко присуство да има во текот на целата учебна година поради придобивките од тоа. Покрај предпоставките во јавноста дека во зимските месеци наставата ќе се одвива онлайн или ќе има продолжен зимски распуст со цел штедење на електрична енергија, ресорниот министер нагласи дека на состаноците со релевантните институции ќе посочи оти образованието треба да е приоритет како здравството и другите сектори. За следната недела најави состанок со министрите за економија, финансии и други инволвирани ресори во делот на енергетиката на кој треба да се разговара токму за оваа проблематика. Нема да има издавања на упати и препишување на рецепти на 5, 6 и на 7 септември, најавија матичните лекари, кои со протест на работните места планираат да искажат револт поради повеќе месечно неисполнување на нивните барања. Ова е одлуката на Управниот одбор на Сдруженијето на приватни лекари. Незадоволните лекари уште во февруари побараа зголемување на капитациониот бод и на пациентите на приватните здравствени установи. Тие очекуваат примарното здравство да биде прва точка на владината седница и да се изнајдат конкретни решенија, со што им оставија неколку дена на здравствените власти за повторно да ги разгледаат нивните барања. Министерот за здравство Беким Сали вчера изјави дека не го поддржува најавениот штрајк на матичните лекари од 5 до 7 септември, бидејќи според него не може преку пациенти да се бојкотира работа и да се даваат повици за масовно земање упати
апати и терапии. Денеска преку соопштение известија и членовите на Сдруженијето на лекари по семена медицина дека не го подржуваат и нема да учествуваат на најавениот штрајк на матични лекари поради несогласување со дел од барањата кои биле наведени како причини за штрајкот. Во насока на континуирано мотивирање на вработените во Министерството за внатрешни работи, издействувавме зголемување на платите за 5%, почнувајќи од 1 септември 2022 година од буџетот на МВР, што представува трето покачување на платите на вработените во МВР, објави министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски. Инаку со најновиот колективен договор донесени се одлуки кои значат финансиско зголемување за вработените во МВР. 5% исплата за домашно дежурство за неуниформирани полициски службеници, исплата на јубилејна награда за 10 години непрекината работа во МВР, исплата на еднократна помош од 100 евра во денарска противредност за новородено дете за припаднички на МВР, исплата на надоместок за ментор за успешно спроведена менторска програма, исплата за надоместок на храна за ноќна работа, а во 2021 година исплатени се 259 вработени со вкупен износ од 6.149.195 денари, меѓу другото објави Спасовски. Премиерот Димитар Ковачевски со своето денешно обраќање во рамки на самитот на Отворен Балкан во Белград рече дека сите три земји подпишале договори со кои се обврзале меѓусебно да си помагаат во услови на недостиг на храна или земјоделски намирници. Со договорите што ќе ги подпишеме на овој самит, ќе се обврземе за достапност на храна до нашите граѓани. Ќе си помагаме во случај на прекид на снабдување со храна како последица од глобалната криза. Ако која било држава од нас би се соочила евентуално со недостиг во снабдувањето на домашниот пазар, рече Ковачевски. Времето денеска во Куманово беше облачно со локални врнежи од дожд. Максималната температура се искачи до 23 степен, а минималната беше 17 степени Целзиусови. За утре метеоролозите најавуваат сончево време со температура која ќе се движи во интервал од 14 до 26 степени. Ви благодарам за довербата. Останете понатаму со нашата програма.